Абе, како не си го гледа, па ти клучната сцена унутра си ја пропуштил, бе. У кујната на масата која требе ва ориз. И тука љубав, уз муабет се роди љубав, таман да ја полјуби, влезе овој каратистот и ја скрши масата и готово, се растури. После е хепи енд, да. Ај, луѓе, нешто ќе ти се јавам, ќе ја донесам касетата, ајде. Добар ден. Кажи, дечко. Батка, абе, барам еден филм, ама никако не ми текнува како се викаше, мајко. Трилер? Не е трилер, тој го имам гледано. Ова е, абе, цело време иде у продолжетци. Кажи нешто од содржина. Цело време у продолжетци, абе, батка. У една држава се дешава и има едни никако не може да се договорат за ништо. Не ли ти текнува, бе? И цело време, знаеш како, приказката, па, ама пази, она на највисоко ниво е. Цело време они се расправаат, има нешто, два универзитета има. И сакаат да отворат трет универзитет. Абе, нешто ми е познато, ама не, чиј е тој филм? А, батка, најверојатно амерички, бе. Само американци може да направат такво сценарио. Знаеш како со ефекти направена, бе, чудо. И, знаеш како, и цело време се разгора, се разгора, доаѓа до војна, бе. Абе, војна, бе, партали, мртви, ранети, то лом се направи. И таман цело време те држи онака напнат, разбираш? И таман мислиш дека ќе заврши и доаѓа некој од страна, имаш нов заплет. Цело, абе, страва филм. Овака интересно ми звучи тука, нешто има. Многу добро. А порниче? Абе, види, не е порниче, оно има еротски набој цело време, знаеш, како предигра е цело време. И никако да дојде до, она, мислам, нема апла сцени, разбираш? Добро, ја повише алегориски мислев, не. Како да ти објаснам, ја не знам. Да ти кажам. После имаше у тој што беше, као у град се дешава, знаеш, у таа државата имаше една тврџава горе. Добро. Па таа нешто ја освајаат тука, ја зимаат, па нешто планираат да прават тука. Комедија е? Каква комедија, бе? Па, накај хорор иде, па ти нема врска со комедија. Може као црни хумор нешто има, ама повише озбилен филм, бе, не се. Па, не можам да се сетам за името, и други ми го раскажувале овој филм, ама Тоа е финтата, бе, батка. За името, тоа е, уствари, главната фора у филмот. Името, а цело време, знаеш, као споредно е тоа, као се прават, као да не е битно, а уствари тоа е жицата што спаја цело време. Кум! Не кум, бе, каков кум, бе? Тоа за мафијашите приказка, бе, батко, ова е истинита прича, бе. Батка, сега ќе ти текне. Има една сцена у филмот, масовна сцена, онака, 120-30 души се, не знам колку се. И три дена се договараат. Знаеш како напнато. Три дена, прво беше масовна, после почнаа да се откажуваат, не може да издржат. Па то спијат по фотели, сендвичи им носат. И цело време, знаеш, као се препуцаваат, овој ќе му каже нешто, овој ќе му врати, па се расправаат, па нешто тактизираат, па се лажат. Па што има тука толку интересно? Па глумата, бе, батка. Знаеш како глумат, лудило, еј. Таква глума, тоа не, као стварно се луди. Ау, ми текна, бе, ама дечко, тој филм никад нема да го гледаш. Зашо? Па сите го третираат за пиратски, а нас пиратерија ни е забраната. Ние држиме само оригинали. Ај разгледај тука, види нешто. Слушај, дај додека ми е заграено видеото, дај го ние што тој што прави. Да, брат му, кога му ја скршија кичмата? Не, бе, втори дел има сега, бе. Абе, на сите му ги кршат кичмите, бе. Бе, човек, аче пркне малку и та кичмата, лом ги прават. Како не го знаеш? И види таму у